Квалитетот на образованието и натаму станува предизвик за македонските ученици, иако пристапот до истото бележи значително подобрување. Резултатите на учениците од Македонија на меѓународните тестирања укажуваат дека недостатоците започнуваат рано во основното образование, а обстојуваат и понатаму, вели директорот на Светска банка во Македонија Максимилијано Паулучи. Воедно, тој алармира дека пандемијата со COVID-19 дополнително може да ги влоши исходите во основното образование. Децата родени денеска во Македонија ќе бидат 56% продуктивни отколку што би можеле да бидат доколку уживале целосно образование и целосно здравство. Дел од учениците не ги совладуваат основните вештини за понатаму во животот, подобрување на квалитетот на образованието, императив заедно со надминување на недостатоците и надминување на јазовите помеѓу учениците од различни социоекономски карактеристики. Министерката за образование Мила Царовска потенцира дека Македонија нема друга алтернатива, освен да вложува во знаењето на своите граѓани, и истакна дека преку проектот на Светска банка директно ќе биде поддржана новата реформа за основно образование. Светска банка секогаш, па и сега, ги препознава заложбите на владата за подобрување на системите. Во овој случај подобрување на системот за основно образование, што директно влијае и на подобрување на сите системи понатаму во образованието. Јас сум силно убедена дека проектот ќе успее да ги постигне очекуваните ефекти, затоа што не само што има поддршка од Светска банка и заложба од владата на Република Северна Македонија, туку целото општество е сплотено и обединето во тоа да имаме подобро образование. Со 46,5 милиони евра обезбедени од Светска банка, ќе се реализираат два проекта од голема важност за економскиот развој на Македонија, од кои 21,5 милиони се предвидени за проектот за унапредување на основното образование.